Мега парк, наречен Иднина, со површина од 70.000 метри квадратни, кој вклучува језеро од 6.000 метри квадратни, најави градоначалникот на Штип Иван Јорданов. Општина Штип размислува во следните недели да распише повик, тендер за најповолен понудувач кој што ќе го изработи мега паркот, кој што е на површина од 70.000 метри квадратни, парк кој што ќе биде најголем на територија на општина Штип, со најразлични содржини, пред се она кое што е забележително во самиот проект е дека има водена површина некаде околу 6.000 метри квадратни површина која што ќе биде искористена за оваа намена, но секако и други содржини, урбана опрема која што ја предвидува самиот проект. Локацијата каде што се протега овој проект е помеѓу населбите Осми ноември и населбата Баби. Проектот ќе биде изграден исклучително со средства на општината, потенцира Јорданов. Општински средства ќе бидат одвоени за реализација на овој мега парк, кој што, како што напоменав, се јави како потреба, затоа што знаете дека се работи на булеварот Партизанска, потегот кој што своевремено беше неуреден, небезбеден, очекувам за неколку месеци од сега да добие сосема друга слика, пред се со завршувањето на булеварот Партизанска, со изградбата на неколку деловни објекти кои што се наоколу булеварот Партизанска и веќе со оваа содржина и со овој мега парк, навистина овој дел од градот ќе биде еден од најатрактивните, најурбаните делови кои што граѓаните верувам дека ќе го користат. Штипскиот градоначалник потврдува дека проектот е во процедура и се чека уште само на одлука на советот. Досега во Штип нема таков парк, нема таква содржина и лично мене ќе ми биде задоволство час побрзо да се реализира оваа инвестиција, која што очекувам веќе со одлука на совет наредната седница да се предвидат финансиски средства и да се влезе во фаза на реализација. Со изградба на проектот се предвидува да се започне на крајот од оваа година, а работите би завршиле и тој во функција би бил ставен на пролет.